Од Управата за јавни приходи информираат дека електронска пресметка за приход и данок имаат обврска да поднесат исплатувачи на приходи и правни лица кога исплаќаат приходи по сите основи на физички лица, резиденти на Република Македонија и на нерезиденти, освен за исплата на плата на вработени лица. Физички лица, резиденти, кои остваруваат приходи од други физички лица и приходи од странство, освен за приходи од вршење самостојна дејност, како и физички лица нерезиденти, кои остваруваат приходи од други физички лица во Македонија. Воедно со воведувањето на електронската пресметка, граѓаните за приходите што подлежат на оданочување, а се остварени во земјата или во странство, почнувајќи од 1 јануари, немаат повеќе обврска за поднесување аконтативни даночни пријави. Почнувајќи од 2019 година, Управата за јавни приходи ќе им издава пополнета годишна даночна пријава на граѓаните преку системот e-pdd.ujp.gov.mk за приходите што ќе ги остварат во 2018 година. Граѓанинот ќе има обврска само да ја потврди или коригира пријавата. Доколку граѓанинот не поднесе годишна даночна пријава, ќе се соочи со казна од 200 евра. Од Управата за јавни приходи информираат и дека со законските измени и новите даночни процедури за персонален данок, физичките лица што остваруваат приходи од продажба на сопствени земјоделски производи за приходите остварени почнувајќи од овој ден, немаат обврска за поднесување пријава за регистрација на обврзниците што остваруваат приходи од земјоделска дејност.